Месец октомври ќе го заокружиме со претежно сончево, стабилно и релативно топло време. Со слична временска состојба го отпочнуваме и новиот месец, месец ноември, во поголемиот дел од земјата ќе правладува претежно сончево и стабилно време. Во текот на денот ќе дува слаб ветер од променлив правец. И во текот на утрешниот ден утринската температура на секаде ќе биде над нулата, додека дневната ќе се движи во интервал од 22 до 27 степени. Во Скопје и околината сончево време со мала локална облачност. Утренска температура од 6 степени, дневна температура од 25 степен, 25 и во Куманово, Велес, Тетово и Густивар. Маврово с утренска температура од 6 степени, дневна прогнозирана температура до 20 степен. Слична временска состојба очекува во југозападниот дел од земјата, ќе провладува претежно сончево и стабилно време. Крушево утре дневна температура до 23 степени, како и во Битола, Прилеп и Притор 22, во Охрид дневна прогнозирана температура до 21 степен. И во југоисточниот дел од земјата сончево и релативно топло време, во Гевгелија и Дуран дневната температура ќе се искачи до 27 степен, во Кавадарци 26, како и Демир Капија, Струмица и Радовиш со дневна прогнозирана температура до 25 степен. Во Берово ќе биде свежо наутро, како и во текот на денешниот ден, таму утринската температура ќе се спушти до нулата, но затоа ќе има пријатна дневна температура до 23 степен. Крива Паланка утре 24 степени, Свети Николе, Виница и Штип со дневна прогнозирана температура до 25 степен. И во текот на следните денови остануваме под влијание на стабилна, релативно топла воздушна маса, ќе имаме претежно сончево, стабилно време. Во утринските часови утринска температура, која на повеќе места ќе биде околу и над 5 степен, додека дневната температура во среда до 26 степени, во четврток во интервал од 19 до 25 степени. Во четврток и петок имаме известно зголемување на облачноста и благо опаѓање кај дневната температура, па во петок таа ќе се движи во интервал од 17 до 23 степени. Од сега гледано промена на временската состојба очекуваме за време на следниот викенд, но до тогаш да уживаме во пријатното време кое ни следува следните денови. Останете на Телма и пријатно!